Во насока на подобрување на бизнис климата во Пробиштип, конкретно надминување на пречките на кои наидуваат стопанствениците за реализација на своите цели и идеи во секојдневното работење, Регионалната стопанска комора, локалната самоуправа и Центарот за развој на Источнопланскиот регион остварија работна средба со бизнисмените од општината. Тема на состанокот беа измените на работното законодавство и изнаоѓање на најсоодветни решенија за проблемите кои би произлегле од истите. Ние, како регионална стопанска комора, сме повеќе вклучени административно да помогнеме во остварувањето на тие цели и задачи кои што ги имаат фирмите, додека Центарот за локален економски развој е тој што ги промовира, кој што има алатки, кој што има средства, фондови кои што можат тие фондови да се искористат за подобрување на самите услови на работењето на фирмите, а со тоа ќе се допринесе и до поголем стандард и поголемо подобри услови и услуги на нашите граѓани, односно граѓаните од општина Пробиштип, од општина Штип и на целиот источноплански регион. За таа цел беше потпишан и меморандум за соработка помеѓу овие три институции, со кој целосно се ставаат во функција на бизнис заедницата, без разлика дали се работи за мало, средно или големо претпријатие. Секој некој кој што се одлучил да екзистира во приватниот сектор, има место за секој. Нормално дека, пред се, конкурентноста на работната рака доаѓа кај поголемите, меѓутоа, од овој ден, од овој меморандум, па понатака ќе има место за секоја една приватна фирма. Имаме во рамките на Центарот за развој на Источен плански регион бизнис центар, кој што е исклучиво насочен кон поддршка и помош на мали и средни претпријатија, кои заедно и во координација со Стопанската комора веќе реализиравме повеќе активности и сме насочени токму во таа насока. Градоначалникот се обврза во прво време да организира регионални и национални саеми и форуми за достојна презентација на бизнис секторот, нивните производи и иновативни идеи, со тенденција овие манифестации да добијат меѓународен карактер, со што домашните компании ќе станат препознатливи на европскиот и светскиот пазар.